Пресметка на легендите од денес до 30 јануари на репортарот на 3D киното во Битол, а почеток на проекциите од 22 часот. По 30 години од последниот меч, двајца средновечни боксерски ривали се враќаат од пензија поради последната борба. Во филмот Пресметка на легендите, главните улоги ги толкуваат легендарните Сталоне и Дениро. Филмот е во режија на Питер Сигал. 30 години по последната борба, промотерот Данте Слейд ги враќа во рингот старите питсбуршки боксеривали Хенри Шарп и Били. Малку подостарени, но со нерешен меѓусебен спор, влегуваат во рингот да го одлучат победникот. А од денес погледнете го и филмот кој публиката и критиката го нарекуваат ремек дело. Како е спасан господинот Бенкс со проекции од 20 часот. Филмот е во режија на Джон Ли Хенкок. Во главните улоги во оваа биографска комична драма се појавуваат Ема Томсон, Том Хенкс и Ени Роуз Бакли. Филмот ја раскажува приказната за сагата при отстапување на правата за екранизација на легендарната новела Мери Попинс, одветувањето кое гениалниот Волт Дизни им го дал на своите керки, до исполнувањето на сонот да ја видат волшебната дадилка на големото платно, поминале 20 години на тврдоглавост и убедување на авторката Треверс, која не дозволувала холивудската машинерија да го проголта и изопачи нејзиното дело. А наскоро светска премиера на филмовите Лего филм, како и филмот 12 години робство.